Еден ден пред изборниот молк на 13 октомври е закажана седницата кога собранието на акционери на Македонски Телеком ќе одлучува кој ќе биде председател на одборот на директори на државната компанија. Од Македонски Телеком ниту пак од владата се уште не ги соопштуваат нивните предлози за тоа кој би можел да седне на директорското столче. Имено владата достави предлог до Македонски Телеком за разрешување на актуелните членови на одборот на директори и назначување на нови членови. На владина седница е одлучено да бидат разрешени Жарко Луковски, Панче Кралев, Небоша Станојковик, Александар Стојков и Владимир Здравев. На нивно место владата во одборот на директори на Македонски Телеком ги предложи Горан Трајановски, кој истовремено треба да биде избран и за главен оперативен директор на друштвото, потоа Сашо Велески, Дивна Евтимовска за неизвршен независен член, Анета Симеска и Назим Буши, кој треба да биде реизбран. По предлог на владата како член во одборот на директори се најде и Замир Мехмети, познат активист во Шарената Револуција и поранешен член на Советот за радиодифузија. Владата во собственичката структура на Македонски Телеком учествува со 38,68%.